Поздрав на сите и добре дадовте назад на каналот на Блага Душа. Значи, луѓе, се случија некои драми, некои несакани работи, што не сакавме да се случат, нема да коментирам за тоа, сигурно на многу од вас ви е познато тоа. Зошто го правам ово видео? Ово видео е едноставно да одлучиме јас и вие заеднички за имината на овој канал. Значи, планот на овој канал да снимам ми е скетчеви, кратки филмови, е сега, што е ново. Исто така да сакам да снимам гейминг повеќе, бидејќи сега сменив графичка картичка GT750, можеме да стримаме, да снимаме се што сакате да правиме. Исто така сакам да снимам и видеа поврзани за технологија, на пример графички картички, процесори, RAM мемори, се што е поврзано со компјутери, исто така телефони, монитори, слушалки, маус и се што е поврзано со технологија. Значи, сакам мојот канал да се состои од сето ова што го набројав, значи да има секакви разноразни видеа каде што ќе можам да ве забавувам вас, да ве научам на нешто што не го знаете и да се смеем исто така. Значи, целта на ова видео ми е да вие долу во коментар на ова видео, долу да напишете што сакате најпоќе да гледате на мојот канал и дали се согласувате со ова што го кажав јас, значи на мојот канал да има гейминг, кратки филмови, скетчеви и видеа за технологија, значи канал да се состои од се вкупно во една група, да снимаме се на овој канал. Дали се согласувате со тоа, слободно пишете долу тука во коментар, сакам јас лично да го знам тоа и што сакате најпоќе да гледате на овој канал. Сакам да ви се заблагодарам, доколку ви се допадна видео, слободно мавнете лайк, доколку не ви се допадна, слободно мавнете дислайк, мавнете subscribe или unsubscribe, доколку сакате, не ви е ништо за вредата нормално и ќе се видиме во следно видео. Толку коментар да не заборавите и се гледаме. Peace!